Sveti Александар, Јован и Павле, патриарси цариградски. Александар учествувал на првиот Вселенски собор во Никеја, наместо престарениот патриарх Митрофан. Потоа го наследил Митрофан на тронот. Кога некои филозофи сакале да се расправаат со него за верата, тој на еден од нив му рекол: «Во името на мојот Господ Исус Христос ти заповедам да замолкнеш». И онемел филозофот во истиот час. Со својата молитва и на Ари му го скратил животот. Завршил во 98-та година од животот во 340-та година. Светиот Јован Постник управувал со црквата во времето на лошиот цар Анастаси, еретикот Акефалит. Се упокоил во 595-та година. Светиот Павле IV пак управувал со црквата 5 години и 8 месеци и се одрекол од престолот примајќи тајно схима, за да би го покаял својот грев што прво бил со иконоборците. Бил предходник на Великиот Тераси и се упокоил во времето на Ирина и Константин во 784-та година. Преподобен Христофор. Овој светител живеел во 4-тиот век во обителта на светиот Теодосија. Имал една визија каде што видел дека кандилата на трудолюбивите монаси горат, а оние на мрзеливите се изгаснати. Овој празник спаѓа во редот на неподвижни празници и секогаш се празнува на истиот датум. За честното презвитерство Христа дјаконство, за сиот клирис и телуѓе на Господа да се помолиме.